Владимир, повторно, вечерва ќе биде многу интересно, се чини дека ова е вистинското место вечерна да го имаме отвореното студио на телевизија Нова, затоа што се наоѓаме во изборната единица 4 во Струмица, се чини изборната единица каде што директно се одмеруваат копјата, затоа што носители на листите во овие изборни единици за коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО-ДПМНЕ, е лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, а за лидерот СДСМ Зоран Заев е исто така носител на листата за СДСМ и опозицијата токму исто во оваа изборна единица. Така да овде ќе се одмеруваат силите, во овие моменти зад мене може да забележите преполне поштлада од Гоце Делчев. Вечерва овде митинг одржува коалицијата за подобра Македонија предводена од ВМРО-ДПМНЕ и ќе биде интересно вечерва овде да разговараме за тоа што го понудија политичарите на граѓаните досега во текот на оваа изборна предизборна кампања и што е она што обајцата ветуваа дека ќе го направат за граѓаните зашто токму нив да им го дадат својот глас.